слобода. За мене, слобода е кога сум на летен распуст, но и кога читам некоја интересна книга, тогаш ја ослободувам мојата фантазија. Тоа е супер доживување. Слобода е и кога можеме да танцуваме, без да се грижиме што ќе речат другите, или да можеме сами да донесеме одлука, иако сме деца. Кога ќе пораснам, сакам да сум славна пијанистка. Слобода е и да одлучиме што ќе студираме со парите заштедени на нашата детска штедна книшка. Слободата е подарок, затоа треба да ја цениме и секогаш да се бориме за неа.